Радомир. И мене мило ми е. Како? Само не го очекував вас. Кого? Тие поштаплерите сами без обезбедување. Тие не смеат да идат. Како? Никако, бе, брат, како е? Никако. Никако. Ладначи прајат, не одат. Пари нема. Јаболката немаше, ова, ги откупуваат јаболката, трговците парите не ги даваат. Е, добро. Браво, живо, браво. Како ви? Браво, живо. И вие да бидете живи, здрави. Фала ви многу. Стоиме цврсто на ставот дека мораме да ги исполниме заложбите потпишани во договорот од Пржино. Не е доволно само да се потпише декларативно одреден договор. И мислам дека тука најмногу се излажа Груевски. Мислеше дека ќе потпише, дека нема да реализира и дека повторно ќе излезе како политичар кој што направил сѐ да си ги оствари личните интереси и да повторно СДСМ биде изигран. Е, овој пат се излажа заради тоа што СДСМ е со силен став, јасен, конзистентен, со цврст и храбар лидер кој што не потпуша пред никого. И таа порука, верувајте, многу повеќе го вознемирува отколку сѐ она што правел во изминатите 10 години. Не може да прости дека има политичари во Македонија, има политичка сила која што ќе го порази Груевски, која што ќе му ги откри криминалите, која што ќе направи сѐ тие криминали да бидат процесуирани и која што ќе ја вратат Република Македонија на вистинскиот пат. Затоа треба да бидеме силно посветени 24 часа на ден, секој ден до 5 јуни, до победата. Нема отстапување, заради тоа што време е Груевски, Ахмети, ВМРО и други да заминат од политичката сцена во Република Македонија. Програмата на партијата, она што ќе го понудиме пред граѓаните, е решение за проблемите, посветена пред сѐ на економијата, посветена пред сѐ на враќање на правилна распределба на доходот, на парите помеѓу граѓаните, јакнењето на моќта на граѓаните на сметка на поединците кои што денеска го држат 95% од капиталот во Република Македонија. Многу проекти кои што ќе значат проекти за младите луѓе, за да младите луѓе ги оставиме овде во Република Македонија, овде да ги формираат своите семејства и да бидат заедно со нивните родители. Да гарантираме достоинствена и мирна старост на пензионерите и заедно со нивните внуци овде да ја доживеат својата старост во Република Македонија. Укинување на радиодифузната такса во Република Македонија. Враќањето на тарифата за евтина струја во Република Македонија, тоа што овие го укинаа сега. Воспоставување на државна социјална пензија.